Колко пъти трябва да посетим стоматолог? Сигурно не трябва, най-вероятно не трябва да чекаме да не заболи, да почувствуваме болка, па да се явим на стоматолог. Всекако. Значи, един нормален пациент, кој има, нема премногу некои други фактори кои преденесуваат за да му се расипуваат забите или да се разболуваат непцата, треба да посетува стоматолог некаде на 6 месеци. На 6 месеци, каде што ќе се изврши редовна контрола, ќе се видат дали има, ќе се види дали има некои дефекти што треба се санираат или најмалку се направи едно чистење на забите за да се одржува устата здрава, забите се одржуваат здрави и значи тој период од 6 месеци е еден оптимален за еден пациент да посети, да го посети својот стоматолог. Така, колку вие ги следите трендовите на за стоматологијата, дали излегуваат се понови понови трендови и во оваа област? Секако. Јас лично сум, можем да кажем, фрик за технологија и тоа е една моја желба со која работам и во нашата ординација се вметнуваат цело време новитети од делот на технологијата. Значи се работи повеќе дигитално. Еве, например, ќе кажем, кога работиме порцелански коронки, мостови, веќе не земаме отпечатоци класични со тие силикони, лажици, ако сте имали искуство со тоа. Туку користиме една специјална камера која прави скенови од забите и на тој начин се подобруваме, значи да си олесниме самите ние наша работа. Во однос на квалитетот има и во тој дел подобрување на услугите со самото инкорпорирање на тие технологии во нашата работа.